седница го ставам на Годишниот извештај на буџетот на општина Кочани за 2013 година, предлог одлука за кофинансирање на проекти за изработка на урбанистички план за селата Прибачево и Нивичани, беа точките кои денеска се најдоа на дневниот ред на 17-тата седница на Советот на општина Кочани, која се одржа во полн состав. Најпрвин советниците од власта и опозицијата се позанимаваа со донесување на годишниот извештај на буџетот на општината, околу кој се отвори бурна расправа, за да на крајот се сумира дека минатата година се потрошиле 432 милиони 647 илјади денари, или 90 проценти од вкупно планираните приходи. Вкупните приходи на општината за 2013 година се остварија во износ од 432 милиони 647 илјади денари, или 90 проценти од вкупно планираните приходи. Нив ги сочинуваат сопствените приходи на општината, кои учествуваат со 26 проценти, или остварени се во износ од 111 милиони 916 илјади денари. Трансферните средства учествуваат со 10 проценти, изнесуваат 44 милиони 521 илјада денари. Дотациите зафаќаат 57 проценти од вкупниот буџет, изнесуваат 246 милиони 894 илјади денари. Приходите од самофинансирачките активности зафаќаат 4 проценти од вкупниот буџет, или 17 милиони 450 илјади денари, и донациите изнесуваат 3 посто од вкупниот буџет, или 11 милиони 864 илјади денари. Советниците од опозицијата и оваа седница ја стартуваа со бројни критики кон менаџирањето на финансиите од буџетот, со ставот дека нерамномерно и нерационално се трошат парите на граѓаните, преку манипулации и обвинувања кон досегашната работа на локалната самоуправа и градоначалникот, на што Димитровски реплицираше. Ќе настојам да одговорам на сите прашања, во оние кои што не можам да ги одговорам, стојам на располагање и по втор пат да ги одговориме и ќе со отчетот, во текот на дискусијата беше поставено прашањето за отчетот на градоначалникот, односно зошто раководителот на финансии одговара. Спрема оние закони кои што работиме, спрема оние статути што ги имаме во општината, према оние работни места што ги имаме, градоначалникот поставува одговорни луѓе кои што одговараат за тие прашања и токму заради тоа раководителот излезе и мошне добро го кажа тоа што е, за што е многу постручен. А градоначалникот состојбата во месец декември, што стои токму така, ја прикажа и на вас, советниците, и на сите граѓани на општина Кочани, и тоа е што го покажате како отчет. Значи, јас, како, кога дојдов на оваа функција, дадов една програма, од која што не се срамев, буквално во секое семејство отиде, сега за првата година дадов отчет. Тој отчет е состојба со месец декември. И заради тоа треба да го погледнете, ако не е остварено нешто од онаа програма која што е било, слободно да го кажете, како што и кажувате, не само вие, него сите граѓани, за да можеме и понатаму да работиме. По низата одговорени прашања, отчетот за потрошеното од ланскиот буџет беше позитивно оценет, усвоен како и предлозите за кофинансирање на проектот, изработка на урбанистички план за селата Нивичани и Прибачево. Општина Кочани за